Со 4 милиони и 800 илјади денари Министерството за култура годинава ќе ги поддржи програмските активности на Центарот за култура и театар Куманово. Вчера пристигнало решението за годишната програма од ресорното министерство за одобрените проекти кои биле аплицирани во текот на месец јуни минатата година, информира директорот на Националната установа Центар за култура Трајко Прокопиев, Сашо Тодоровски. Ние сме задоволни со таа сума. Скоро сите проекти кои што ги побаравме од Министерството за култура беа одобрени. Тука би сакал да споменам дека имаме одобрено финансии за две театарски претстави на македонски јазик и две театарски претстави на албански јазик, кои ќе се реализираат во текот на оваа година. Одобрени се средства за традиционалниот фестивал Денови на комедија, 800.000 денари оваа година, и од општината имаме 400.000 денари. Сигурен сум дека ќе имаме успешен фестивал оваа година. Одобрени се исто така финансиски средства за новиот фестивал на проза, кој веќе четврта година го реализираме. 300.000 денари се одобрени, исто така и 100.000 денари за работа на годишната програма за литературна дејност при Центар за култура, што исто така сме задоволни. Минатата година ги немавме тие финансии, сега ги имаме и ќе можеме да организираме литературни промоции во текот на целата година. Тука би ги споменал и едногодишната работа на Младинскиот оркестар при Трајко Прокопиев, за кој се одобрени средства, и годишен концерт исто така и на Албанскиот оркестар при Центар за култура Трајко Прокопиев Куманово. Одобрени се така и средства за фолклорната дејност, за едногодишна работа на детскиот младински фолклорен ансамбл Срма, семинари од областа на фолклорот, прослава по повод на празникот Илинден и други некои финансиски средства за други програми. Оваа година за ликовната дејност ни се одобрени сите осум изложби кои ги имаме побарано од Министерството за култура. Тоа се Самоуки 2025, традиционалната изложба Скици, која ќе организираме исто така, изложба на слики од Емилија и Стојче Тоциновски, изложба на скулптури од Соња Поповска Трајковска, 55 години ликовно творештво на Боро Арсовски Бабата, 50 години на изложба на Мирослав Трендафиловски Мики, изложба на слики од Маријан Стојановски и изложба на слики од Мухамед Идризи. Така да оваа година сите аплицирани ликовни изложби ни се одобрени од Министерството за култура. Би сакал да посочам дека освен овие дејности, освен овие изложби и концерти кои ни се одобрени од годишна програма, ние исто така имаме концерти кои ќе ги работиме со другите корисници кои се одобрени во програмата која беше повикот во септември од Министерството за култура. Сигурно имаме дадено некои триесетина апликации кои ни јавија дека се одобрени од Министерството за култура, така да освен оваа годишна програма ќе имаме сигурно дополнителни триесетина настани кои ќе бидат од другите корисници кои аплицирале во Центарот за култура за културни активности. Годинава претставата на Театар Куманово за Денови на комедија ќе биде финансирана со сопствени средства, информира Тодоровски. Планирано е кумановската претстава да го отвори Меѓународниот театарски фестивал наместо да го затвори, како што беше пракса изминатите години. Што се однесува до минатогодишните одобрени проекти од Министерството, Националната установа Центар за култура Трајко Прокопиев целосно ја реализираше програмата, потенцира Тодоровски.